Афтите се малечки болни ранички на слузницата на устата, кои се многу осетливи и болни на допир и на разна храна. Можат да избијат поединечно или во поголем број и да се повторуваат. Болни се и честопати пропратени со висока температура. Педијатрите велат дека често се јавуваат кај малите деца и кај бебињата. Афтите често се појавуваат и кај мали дечиња и кај поголеми дечиња, се должат на вирусна инфекција, таа се нарекува стручно афтозен стоматит. На јазичето имаат бело пребојување, централно празно, болни се, поради тоа дечињата не можат да пијат доволно течности ради болката во јазикот, во околните структури, често пати имаат висока температура. Во лекувањето на афтите, како кај сите вирусни инфекции, нема некоја одредена терапија, значи се оди со давање на повеќе течности, витаминска терапија од типот на витамин С од природни сокови, свежо цедени лимончиња, портокал и така натаму. Многу помагаат препаратите што се нарекуваат over the counter препарати, ОТЦ, кои што имаат во нив благ анестетик, како на пример проафтолот, така што болката ќе ја смири локално на местото на јазичето или на букалната слузница, па ќе може тоа дете подобро да испие течност, за да се хидрира подобро и да оздрави. Педијатрите велат дека при појава на афти во устата на децата многу помага и метилен плаво. Некогаш кога стоматозниот афтит е, афтозниот стоматит е многу раширен во устичката, не може да пијат, се премачкуваат дечињата со метилен плаво. Тогаш во исклучителни некои состојби знаеме да им дадеме инфузија неколку дена додека се опорават, за да можат да внесат течности преку уста. Доколку појавата на афти е комплицирана и не може да се третира со билни лекови или метилен плаво, педијатрите советуваат да се консултирате со лекар.